Тежок пораз од 5:0 претрпе Осогово на гостувањето кај Охрид Лихнидос во рамки на 20-тото коло во Втората фудбалска лига на Македонија. Кочанчани во македонскиот Дубровник отпатуваа со десеткуван состав и не се очекуваше дека може да направи некакво резултатско изненадување, но исто така не се очекуваше речиси без борба да се предаде мечот и да примаат дури пет гола, без да постигне ниту еден. Но тоа е реалноста во која се наоѓаат жолто-сините, а бидејќи првенството е во тек, ќе мора да се изнаоѓаат брзи решенија да се надмине очигледната криза во која се наоѓа клубот. Еве ги комплетните резултати од 20-тото коло. Охрид Лихнидос Осогово 5:0. Тетекс Каменица Саса 1:3. Победа Беласица 0:0, Башкими Новаци 1:0, Беса Детонит 0:0, Пелистер Кожух 1:0, Аресими Караорман 3:0 и Скопје Вардар Неготино 1:0. По ова коло Осогово ја задржа 14-тата позиција со 16 бода, благодарение на поразот од Караорман. Меѓутоа, со освоениот бод, сега Победа има предност од два бода. Во наредното коло Осогово има уште едно тешко гостување во Струмица против Беласица.